Понеделник, 3 март, кратки вести во 12 часот. Продолжува истекувањето на матна вода во езерото кај вливот на реката Грашница во населбата Воска и покрај постојаниот притисок од јавноста и дел од медиумите. Темата е постојано актуелизирана, но како да се нема слух и начин да престане ова лудило и неодговорно однесување кон најголемата вредност која ја имаме, Охридското езеро и живиот свет во него. Жителите постојано реагираат и велат дека проблемот трае подолг период. На овој потек се шири непријатна миризба, а еколошките активисти постојано апелираат до надлежните што побргу да преземат конкретни мерки. Проблемот е стар повеќе од 30 години и според експертите лежи во истекот на бајпасите кај плажата Мизо и подолу кај вливот на реката Грашница. Пешачката патека на потегот од мостот кај каналот Студенчишта до поранешниот хотел и ресторан Парк се брани со бетонски жардињери и столпчиња. Неодамна се спроведени овие зафати на патеката во обид истата да се заштити од неодговорни поединци. Истите се поставени на потегот од паркингот кај паркот па се до детскиот парк и фитнес зоната. Патеката, која е едно од омилените места за прошетка на охриѓани и гостите, години наназад официјално не смее да се користи за движење со возила, но охриѓани се сведоци дека тоа правило се крши секојдневно, што придонесува за постојани оштетувања на патеката. Ова заедно со неделата на неодговорни поединци кои редовно се пресметуваат со урбаната опрема, прави патеката скоро постојано да е во лоша состојба. Со рубриката Срамизам на Охрид Прес доловуваме колку се грижиме за природата и добрата околу нас. Најновиот срамизам сведочи за уште едно, кој знае кое по ред, оштетување на клупи. Овој пат некој се пресметал со една од новите клупи поставени во градскиот парк. Ако ги немаше, ќе се критикуваше зошто нема. Сега ги има, ама се уништени. И не страдаат само клупите. Се уништува изгледот и на сообраќајните знаци, таблите пред училиштата, инфотаблите на паркинзите. Можеби само паричните казни ќе не направат покултурни. Времето денес облачно, дува слаб до умерен северен ветер. Максималната температура во Охрид до 8 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасиќ. Технички реализатор Реџеп Селман.